Моментално, вчера направивме иницијатива за да може да им помогнеме на жртвите и на тие моментално што се живи, преживеани у болница, заради тоа што малци касно им стигнуваат средства, немаат средства, повеќето од нив нема, и креирав иницијатива, дојдоа и волонтери од Кочани, собравме се, направивме веб страна, дека ги листаме сите сметки на сите луѓе, на преживеаните и на починатите, и оставаме на секој кој колку сака, на кој сака да помогне. Директни трансакциски сметки. Да, заради тоа што на крај, сега за сега гледаме дека е многу спор процесот. Пример, преку другите методи собират ги парите, па не знаеме кога ќе ги трансферират на луѓето. Луѓето до вчера никој немаа пари и заради тоа се одлучивме на ваков чекор и веќе денеска сите се многу благодарни, сите ни пишуваат пораки. Сметајте дека има, објавена е веб страната supportkochani.com и веќе повеќето од лицата што моментално се хоспитализирани, родителите ни праќат пораки, се превеќе захвални заради тоа што денеска прв пат почнале се да им стигнуваат пари. Колку средства отприлика се собрани до сега? Моментално имаме, пошто ни праќат секој како за конфирмација, за отприлика да знаеме, имаме отприлика 3 гигабајти слики. Сега приоритет даваме прво да се стават сите и ибани сега ставаме, пошто многу има луѓе од странство што сакат да донират. Моја претпоставка е дека сигурно има над 30.000 евра, според тоа што е стигнано. Може и многу повеќе. Ќе видиме како ќе ги процесираме податоците. Колку време е потребно за целиот софтвер, целиот интерфејс да се Уф, ние го направивме многу брзо. Првата верзија извадивме за сат два, после верзија 2 вадивме, верзија 3, верзија 4, денеска петата верзија ќе извадиме. Јас сум од стартап заедница, навикнат сум на такви хакатони и спринтови, така да гледаме што е можно побрзо да направиме, да имаме верзија, па после да реитерираме. И ова нема врска со досегашните средства кои што се ставени? Не. Преку телефонските броеви, преку Црвен крст нема врска, заради тоа што луѓето ни пишуваат дека немаат добиено средства. Директно, најверојатно е побирократска целата процедура и им треба повеќе време на нив. Не ги ја обвинувам или окривувам, туку сакав да најдам решение како на брзина луѓето стварно што им е потребно у моментот да добијат. А идејата не е да се централизираат сите средства? Не, не, ја не доваѓам допир со средствата, ни нашата веб страна, ни ништо. Туку само правиме централизиран систем за да покажеме, овие се луѓето на тоа и тоа место, у таа и таа држава, у таа и таа болница, овие се починатите, кој сака од другата страна ги гледа нивните сметки и сам може со ПП30 да прати донации.